затворениот базен во Битола, кој сѐ уште е отворен, овој пат под небото и облаците. За прв пат се градеше во далечната 1994 година. По втор пат се градеше во 2009 година помеѓу Тумбе кафе и спортската сала. А сега по трет пат се гради во дворот на Основното училиште Даме Груев во Битола. Ја завршуваме 2020 година, а ја започнуваме 2021 година. Дното на овој базен е сѐ понедостижно, како за учениците, така и за битолчани. Плански затворен, во реалноста отворен, претставувајќи опасност за околината и децата кои играат околу него. Градилиштето оставено без соодветна заштита. Без трага од градежни материјали и обележување, уште една дупка заминува во историјата на битолчани. Го направија град на лопати, го направија град на темели, лажни ветувања и празни лонци, а празните лонци силно тропаат. Доаѓа времето каде што треба да се обединиме ние за нешто реално, обичниот граѓанин.